К15! Драги гледачи, добро вечер. Најмалку 33 лица загинале во синочештото невреме што го зафати градот Измир, при што се наоѓа на турскиот брег на Егејското море. Според локалните власти, обилните дождови кои што синоќа околу полноќ, при што го зафатиле градот, предизвикал и големи материјални штети. Након вестите ќе можете да го проследите и тенискиот натпревар помеѓу Штеф и Граф, а након тоа времето ќе биде предимно сончево со повремени грмежи и врнежи во Добро е, Петка. Доволно. Добро. Добро беше. Добро е, добро е, батка. Мислам, не е лошо. Разбираш? Да. Добро е, добра дикција имаш. И мајка ми стално тоа ми вика. Ја, уствари, на нејзино инсистисање се јавив за спикер овака. Да, добро читаш, нема шо, акцентите така ги погодуеш. Вака наочит си згоден дечко. Хвала. Се носиш убаво. Хвала. Само ова со око, бе, батка, шо трепкаш. Знаеш шо, мислам, ипак е телевизија ова, вести се у питање, да не сватат луѓе ова. Да, ма, видите, ако Не е сериозно. Само тоа проблем, ја стварно, ја сега ќе се напијам два аспирина и тоа као руком однешено ќе нестане, само Добро, добро, а вода сакаш, вода? Дечко, донеси една вода. Една вода. Каде ги А, ставив? Чекај, а ова крутониве зошто ти се? А, па то, јас стално ко чидам у аптека и на тоа продавачицата и викам: „Ај, девојко, извини, молим те, ако сакаш, дај ми два аспирина.“ И то. К15!